Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, со овој настан во Струмица, посветен на спортот, го одбележуваме Меѓународниот ден на спортот од календарот на Обединетите нации. Спортот и физичкото образование се од исклучителна важност за секое општество. Обединетите нации оваа улога на спортот и физичкото образование ја сметаат како клучна за развојот и за мирот. Затоа ги промовираме и подржуваме политиките со кои ќе се зголеми бројот на граѓани од сите возрасти, социјални групи и средини кои секојдневно го применуваат спортот и спортските рекреативни активности. Приоритет ставаме на создавање квалитетен систем на спорт во училиштата. Нашата цел е да го зголемиме процентот на граѓани кои спортуваат од сегашните 2% од населението на 20%, кои ќе бидат офатени во спортот за сите. Нашата намера е преку моделот на училишен спорт да го зголемиме бројот на ученици кои спортуваат од сегашните 5000 на 50.000 во основното и во средното образование. Ги поддржавме сите активности на лицата со попреченост, се со цел нивната дополнителна интеграција во спортот и секојдневието да биде успешна. Гледаме дека тоа дава резултати и од бројните успеси и медали за освоените први места на нашите учесници на специјалните олимписки игри и на другите меѓународни надпревари за лица со посебни потреби. Спортот е силна алатка и за јакнење на заедниците. Го промовира ферплејот и еднаквоста и силно се бори против расизмот и омразата. Спортот е универзалниот јазик на мирот и соработката, кои се во основата на одржливиот развој. Затоа ги повикувам сите млади и сите граѓани на нашата земја да бидеме активни, да учествуваме во спортот, да креираме можности за физичка активност, зашто само така стануваме општествено одговорни. И личната моја препорака до сите нас, родителите, да ги пуштаме децата, да ги мотивираме децата, да одат да спортуваат без разлика дали ќе станат професионални спортисти или не. Важно е да градиме здрав дух, здрав развој на нашите млади генерации. Благодарам. Почитувани граѓани, навистина е важно кога зборуваме за инклузивно општество да зборуваме дека таа инклузија на лицата со попреченост треба да се случи на сите нивоа од секојдневното живење. Спортот е еден дел од нашето живење и токму затоа овој ден е многу важно што го поздравуваме со директно вклучување во сите екипи спортски кои што денеска се представија, имаа во себе содржано и лица со попреченост. И ова покажа дека навистина и децата со типичен и со нетипичен развој може заеднички да спортуваат, заеднички да се забавуваат и заеднички да го поминуваат денот. А тоа значи вистинска инклузија. Многу е важно да зборуваме за инклузивно образование, за инклузивна социјална заштита, за инклузивно здравство, но исто така и спортот е оној дел во кој што е потребно да навистина ги поттикнеме младите лица со попреченост да бидат вклучени во спортските активности и да го потрошат своето време многу попродуктивно и креативно. Ви благодарам. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денеска заеднички со претседателот на владата на Република Северна Македонија, со Министерката за труд и социјална политика, градоначалникот, голем број на клубови и спортисти го одбележавме Меѓународниот ден на спортот. Впрочем, преку вакви низа активности кои што реално ја сликуваат и нашата стратегија како поконкретно да создадеме подобри услови за спортистите и секако да го масовиме спортот, особено во младинските категории. Тоа е еден од главните приоритети и стратегија на владата на Република Северна Македонија и ќе продолжиме со идентичен интензитет. Некои странски истражувања велат дека во 2017 година 9% од популацијата кај најмладите спортуваат. Веќе во почетокот на 2019 година е неколку повеќе кратно зголемено, што јасно покажува нашите амбиции и секако нашата стратегија за воведување на нови стандарди, особено во училишниот спорт, со што го зголемуваме и квалитетот и обемот на спортот. И со себе на крај, денешниот ден е Меѓународен ден на спортот за развој и за мир. Спортот е една од главните алатки кои што може да понуди мир, односно да си подадеме рака, каде што преку спортот и преку другите активности заеднички ќе креираме првенствено инклузивни и транспарентни решенија и процеси кои што секако ќе бидат во насока да го подигнат спортот, но и секако да направиме едно општество во кое што сите заеднички ќе партиципираме и сите заеднички ќе креираме и донесуваме одлуки.